Општина Делчево ќе се задолжи со нови 3 милиони денари. Оваа одлука ја донесе Делчевскиот совет, а задолжувањето се однесува за потребите на проектот од ИПА програмата, кој Делчево го работи во партнерство со Благоевград за регулација на реката Брегалница. Во интерес, значи, на што побрзо завршување на проектот и што побрзо исполнување на обврските спрема фирмата која што гради пред се, пошто 90% од средствата се за неа, значи, на нас ни е потребно 3 милиони кои што следните два квартали ќе ги потрошиме за плаќање на фирмата и истите ќе бидат веќе на располагање и за враќање во месец април. За опозицијата ова задолжување е доказ дека градоначалникот не знае да работи со општинските пари. Ако направиме мала ретроспектива, ќе видиме дека ова е четврто или пето задолжување што ние како совет го имаме донесено. 16 милиони за детската градинка, за школото, гимназијата задолжување, за Ванчо Прке задолжување, сега повторно задолжување. Овие се краткорочни задолжувања со цел реализација на проекти кои се во интерес на општината, потенцираше мнозинството на советот. Доколку не ги искористиме овие позајмици, значи не може да го реализираме проектот од средствата од Европската Унија. И ако мислите дека не треба да аплицираме на тие средства од Европската Унија, да не аплицираме и да не градиме ништо во Делчево. Советниците донесоа и одлуки за стипендирање на 12 студенти на државните универзитети и 12 ученици од Средното општинско училиште. Висината на стипендиите месечно е 3500 денари за талентирани студенти со просек 9,5, 2000 денари за студенти кои потекнуваат од семејства со ниски примања и по 1000 денари месечна стипендија за 12 средношколци.